Тоа сите 12 песнички подготвени за оваа вечер. Сега го повикувам директорот на фестивалот Благој Ѓорѓев да им подели на учесниците новогодишни пакетчиња. Верувам дека оваа вечер ви беше прекрасна, дека композициите или песничките што ги чувте ви се допадна. Еве, јас од мое име и од фестивалот, од име на фестивалот, голема благодарност до Основното училиште Тошо Арсов, кое нели ни помогна околу овој детски хор кој прекрасно изгледаше оваа вечер. Еден аплуз за Тошо Арсов. Балетската група Газели од Радовиш, кои дојдоа специјално овде да го пратат фестивалот, и до сите телевизии во Македонија кои директно го пренесува од овде од Народниот театар. Ајде да видиме пакетчињата како ќе ги делиме. Делфина Илковска, Скопје, со песна. Најпрво го повикуваме директорот на Тошо Арсов. На Основното училиште, да. Колега, па балетската група, па после деца. Чистите и хвала многу. Следам, мислам да ги друг пак ќе заработувам. Сега поканувам балетската група Газели од Радовиш. Раководителот на балетската група. Е, сега децата моја. Делфина Илковска од Скопје. И Горјан, и Борјан. Делфина и Борјан. Заедно со Борјан Илковски. Мила Колева од Штип. Томче Јовановски од Кратово. Сара Стојанова од Кратово. Добрица Додевска, Штип. Александра Стојмановска, Куманово. Ангела Ајтовска од Кочани. Ангела Ајтовска, Кочани. Тамара Атанасова од Штип. Маринела Милошевска од Куманово. Дарио Вуканович, Куманово. Софија Алексова од Кочани. И Сандра Стојковска од Скопје. Еве само едно обавестување дека утре вечер да се видиме овде пак на втората фестивалска вечер која е на новогодишни песни. Ви благодарам на посетата, а одјава повеќе. Вам, драги гледачи, на присутните овде вечерва ви закажувам повторно средба утре во 17 часот, каде што ќе имате можност да уживате во 17 нови, овој пат новогодишни песни во изведба на нови млади таленти. Сега ви посакувам пријатна вечер.